вечер, почитувани гледачи, добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Прашалник на ТВМ телевизија. Оваа наша дебатна емисија ја посветуваме на физичкото здравје на децата, најмладите, адолесцентите, учениците. Наши и ваши гости се Валентина Караѓуле, Модева, професор по физичко образование, Татјана Димитриевска-Наумовска, професор по физичко образование, и доктор Елена Кувенџиева, доктор специјалист физијатар. Добре ни дојдовте во студиото на ТВМ, ви благодарам на издвоеното време. Најпрво ќе почнеме со она што го имаме како една од поактуелните теми, а тоа е деформитетите кај учениците. За жал, често гледаме дека се споделуваат поразителни информации и податоци кои што кажуваат дека се поголем дел од младата популација ни се соочува со деформитети на работниот стол, проблеми со физичкото здравје. Ајде, професор Караѓуле, од вас ќе почнеме. Какви се вашите сознанија? Се соочуваме ли со овој проблем? Ви благодарам за што ме поканивте во емисијава да гостувам на ова актуелна тема, да дискутираме во однос на значи се почесто гледаме дека децата не се со добра моторика, развиена добра моторика. И претходно имаме и направено и некои истражувања од кои може да се види состојбата на телесните деформитети кај децата. Заедно со колешката Катерина Бојаровска во 2014-2015 година направивме истражување на ниво на Охрид. Правевме проценка на телесни деформитети кај деца од прво, второ и трето одделение. Беа опфатени 740 ученици од нашата општина. Мерењето беше, и уствари проценката беше направена според методата на Наполеон Волански. Со таа метода правевме проценка на целото тело со 8 параметри. Поставеност на главата, поставеност на рамениците, поставеност на лопатките, поставеност на арпетниот столб во сагитална рамнина, поставеност на преден мевен зид, потоа облик на нозете, облик на стапалата, и со тие сите тие анализи ги оценувавме со оценка 0, 1 и 2. 0 значи беше дека не постоит промени на тој дел кој го следевме. Единица е значи дека има некои почетни промени, а двојка е веќе напредни. Статистиката после обработка на податоците им пративме мејлови на родителите за своето дете, а направивме во каква состојба, направивме и обработка на податоците на ниво на град. Процентите се поразителни. Значи со почетни стадиуми, значи на лошо држење на телото со значи оценка 1, на рамениците, на лопатките, на главата се од 60 до 80% и на арбетниот столб. Стапалата и поставеност на форма на нозете, значи се околу 50% и преден мевен зид е нешто помали проценти, значи околу 30%. Ама во секој случај се многу големи поразителни податоци, поразителни кои што се и загрижувачки дека треба да се превземат поетни мерки. Сега тука исто би спомнала некои од родителите, например, прифатија и им дадовме пример препорака додат кај ортопед
некои од родителите го сватија тоа како ајде период на растење кај детето, па со тек на време ќе се подобри. Така. Значи, секој различно и ги прима тие информации, секој различно се залага за подобрување. До професорката Наумовска, истото прашање е за вас. И вие имавте анализи, истражувања. Би се надоврзала на колешката Валентина, со оглед на тоа што работам веќе 3 години во образование, предмет на настава. Јас би почнала со тоа што поразителни се резултатите и фактот што децата од генерација на генерација ни доаѓаат со многу слаба моторика. Така. Значи, 3 години поред водам прво оделенци и навистина секоја година доаѓаат деца со се послаба и послаба моторика. Сето тоа е резултат на се послаба физичка активност во претшколската возраст, односно во она возраст кај што детето најмногу треба да биде активно и најмногу да се движи и реално, како што знаеме, преку самата физичка активност се развива и мозокот на детето. Тоа ни укажува и алармира дека навистина треба да се обрни внимание родителите, стручните лица, спортските работници, да обрнеме повеќе внимание на таа возраст, да речеме претшколска возраст, бидејќи од тогаш започнуваат и се создаваат навики на децата за понатамошно развивање, движење. Ние исто така работиме во атлетски клуб Охрид трчат како тренери, таму веќе имаме деца од 4 годишна возраст. И во соработка со Medicus Helps пред 6 месеци направивме скрининг на стапало. Така. Буквално исто така имаме лоши проценти, да речеме 27 од 80 деца вкупно испитани, направен скрининг на стапало, 27% се со многу лошо држење на телото како последица на проблем со стапалото. 32% имаат конкретно проблем со самото стапало. Значи пак се проценти над 50. Веќе јас исто сретнав и податок на глобално или светско ниво дека некаде 80% од популацијата имаат проблеми со стапалото. Тоа е нов начин на живота, интернет ера. И сега се поставува прашањето како ние постојано напредуваме и технолошки еволуираме, а се враќаме назад, да речеме во наше време немавме толку голем избор на обувки како што има сега избор на обувки. Така, анатомски, вакви, такви, скапи, точно. Но тоа ни доаѓаме до заклучок дека всушност не е обувката проблемот, туку проблемот е физичката активност. Ајде да тргнеме уште од самото проодување на детето. Да речеме се заменува тоа со џампери, дубаци, па продувалки, па вакви реквизити, такви реквизити. Не се остава тоа. Има влијание. Да, природен процес да самото дете тргна прерано, стремеш да проводи детето. Сето тоа влие на стапалото. Од стапалото после па понатака тргнуваат и нагоре сите други деформитети, лошото држење на телото, мускулатурата, целиот локомоторен апарат. Значи треба свеста на вистина и родителите и сите треба да се свестиме дека ние секој родител му го мисли најдоброто на детето и ние сите несвесно мислејќи дека му правиме добро, правиме лошо и не е убаво да кажам, ама создаваме инвалиди. Обувки за на плажа, обувки за во песок, обувки за во вода специјално. Значи децата треба да се остават боси, треба да се остави тој природен процес на проодување, движење, активност. И да се всадува тоа кај најмала возраст. Така. И потоа децата ќе немаат проблеми за физичка активност понатака во животот, ќе ми се создадени тие навики и сигурно и докторката се случува ќе објасни исто какви Да, тоа истото прашање го имаме и до неа и таа се сретнува секојдневно со ова да ни каже се бележи ли пораст на вакви проблеми здравствени кај младите? Да, значи најпрво да се заблагодарам за поканата. Благодариме на издвоеното време. За жал како физијатар, како лекар, можам да констатирам да се надоврзам со професорките по физичко воспитување дека и ние секојдневно се почесто во лекарска пракса, значи среќаваме се повеќе број на случаи на
деца од различна возраст кои се соочуваат со некаков проблем, со некаков деформитет на арбетниот столб. И мислам дека е многу добро да имаме и соработка, координација и со професорите по физичко воспитување, многу битно меѓу лекарите и професорите, бидејќи често пати професорите по физичко воспитување се тие кои што први го согледуваат, го научуваат тој некој проблем. Ако постои кај некој дете некаков неправилен деформитет во арбетниот столб во текот на неговиот раст, и се тие кои што први често пати го забележуваат и кои што треба да ги упатат родителите на понатамошен преглед кај специјалист физијатар или кај специјалист ортопед, кои се најсоодветни како специјалности за точна дијагноза, прецизна дијагноза на евентуално на постојање на некаков деформитет на арбетниот столб. Многу често се среќаваме во пракса. Може би статистички секој трето дете се соочува со некаков проблем, најчести и најтешки за лекување се сколиозите, тоа се настранично, и би рекли тоа е тродимензионално искривување на арбетен столб, значи кога што доаѓа веќе до структурна деформација на самите пршлени на коскеното ткиво, до ротација, ротирање и до појава на веќе траен деформитет на арбетниот столб. Така што често ги среќаваме како проблем и кифозите и лордозите, а многу често морам да нагласам дека се соочуваме и со комбинација од различни проблеми на арбетен столб, проблеми со деформитети на стапалата, со деформации на градна коска, значи секогаш треба да се има превид комбинирани, дека кога се прави првична дијагноза и проценка на децата на пациентите. Така. Во продолжение, ако може да ја погледнеме изјавата на доктор Сонја Мариновска, раководителот на службата за превенција на деца и млади, таа ќе не се произнесе како на систематски преглед, како и какви деформитети се откриваат кај децата. Деформациите може да бидат вродени, конгенитални, кога имаме веќе појава на некој мана на пршлените при самото раѓање, идиопатски, и тоа во зависност од возраста, кога се јавуваат може да бидат детски или адолесцентни, значи од непозната причина, како и може да се јават како втор симптом при некоја болест, например при церебрална парализа, при спинална мускулна атрофија, или можат да се јават како последица после некоја траума или после некој хируршки захват. Значи, како што реков, ги бележиме како сколиози, кифози и лордози. Сега, сколиозата представува тридимензионална деформација. Тоа е свиткување на арбетниот столб, странично виткање на арбетниот столб према лево или према десно. Или понекогаш може и према лево и према десно, и доаѓа до едно кривење на арбетниот столб во вид на буквата С или во вид на буквата Дз. Забележуваме дека овие појави се појавуваат претежно после 10-та година, што се должи на намалената физичка активност кај децата и прекумерното седење покрај компјутерите, покрај мобилните телефони, и седење и неадекватно држење на телото. После 10-та година, како што кажав, некаде 12-та година го достигнува врвот на бројот, значи на вакви деца со овие деформитети, за да во средношколски години имаме намалена појава на овие деформитети. А тоа значи дека благовремено зафаќајќи ги и препознавајќи ги децата и со третман, правилен третман, насочувајќи ги на правилен третман на вежби и препораки до специјалист ортопед или по физикална терапија, понатаму овие појави можат да се средат. И обично и интересно е тоа што во селските средини овој број е многу помал отколку во градските. Сето тоа се должи на тој седечки начин на живот, многу намалена физичка активност
и преголема употреба на компјутери, мобилни телефони и ТВ. Продолжуваме со нашата емисија, ја погледнавме изјавата. Професор, ќе сакам да ве прашам, кои се причините зошто денес ни се случува токму ова кај децата? Современиот начин на живот? Да. Современиот начин на живот, значи технологијата и сите тие навики, прво кај возрастните, а после и кај децата, затоа што сепак родителот треба да е пример за детето. Ако тој практикува, например, физичка активност во текот на денот, и детето што најмала возраст ќе научи дека треба да практикуваат некаква физичка активност понатака во животот. Исто така, според мене, значи, не треба да помине ден без разлика колкава возраст е детето, да не се извади барем на една кратка прошетка, дали возење велосипед, дали возење тротинет, тоа најмала, значи од најмала возраст, зависно активноста со возраста на детето, и тоа да се практикуваат без разлика на временските услови. Нема лошо време, значи, во соодветно облечено дете, на било какви услови да се прошетат, имаме голем бенефит. После тоа, мислам дека исто причина имат и исхраната, која би ја спомнала како еден од факторите, и многу други, значи несоодветен инвентар дома, во училиштата. Така и оние ранци се велат кои што ги носат децата и тие влијаат, големи пренатрупани за мали деца. Докторке, вие што мислите? Колку време треба едно дете да издвои во денот физичка активност? Па, јас ке се надоврзам на едно истражување, ние често го пратиме доктор Рајовиќ во Србија, тој се почесто апелира и прави истражувања за све она што му е потребно на едно дете во најважниот период од неговиот живот за развој, до 6 годишна возраст. Направено е истражување кај деца на 4 годишна возраст. Ставени се GPS апарати, чисто да се види која е потребната дневна, да речеме, физичка активност на едно дете на 4 годишна возраст. Дојдени се до заклучок дека значи, децата се оставени сами на себе да играат, да се активни во текот на денот, без некој да ги анимира и нешто насочено да има некаква физичка активност, него на природен процес, нешто како ние на времето пред 20 години, сами оставени, креативни, измислуваме игри или имаме игри и се движиме. Дете на 4 годишна возраст се дојде на заклучок дека поминало 20 километри. Замислите која е таа бројка и дали да се запрашаме денештите деца дневно, значи тоа е потребата реално на едно дете да ја помини во текот на денот во физичка активност. Реално секој ден се помалку и помалку доведува до она на крај што го констатираме деформитети и секакви други проблеми. Тој споменува 1 час, да речеме, седење на телефон треба да е заменето со 2 часа физичка активност надвор во природа. Или 2 часа на телефон со 4 часа физичка активност. Реално, сега секој ќе си направи математика, реално колку неговото дете стои на телефон и колку му е потребна за физичка активност. Докторке, од ваш аспект, ова истото прашање, колку време треба да се посвети на физичка активност, зборуваме за децата, младите, тинејџерите? Па јас сметам дека најважно е да има секојдневна физичка активност. Може би не е толку битно времетрењето, значи секој дете е различно, во секоја возраст е различно. Меѓутоа, најважно е да се стимулираат децата на секојдневна физичка активност, спортување редовно, доколку постои веќе проблем диагностициран, значи некаков на деформитет, на сколиоза, на кифоза,
многу е битно редовно да се спроведуваат сите вежби, тој програм на кинезитерапија, на кинезитераписки вежби. Тоа е најважното нешто во третманот и во понатака на евалуацијата на тие деформитети, на тие заболувања. Така. Значи физички е многу битно да се активираат Секојдневно. некогаш дури половина час и 20 минути да се направат тие вежби или пешачење во природа на отворено, и тоа многу значи влијае за целокупното здравје и за ментално и за физичко здравје Да, на вела децата, тие кои се две многу се битно. поврзани. Да, и ментално и Бидејќи физичкото. тоа е многу битно да се каже за Така. сите. Професорке, имаме ли добра образовна програма по физичко и здравствено образование? Во смисла на секојдневна, колку часа неделно треба ли подобрување, колку каква образовна, па како вие би оцениле како стручница? Вака би започнала, значи, од Охрид, па после на државно ниво. Во Охрид, отприлика негде во соработка со Сојузно училишен спорт и општина Охрид години се реализираше проект, значи, за физичко и здравствено образование од 1 до 5 оделение. Така. Што всушност според мене беше многу битно и според истражувањата што ги спомнавме претходно дека имало потреба за таква активност, да работи, значи, наставник кој ќе по физичко, кој ќе стрикно за тој предмет посветен. После тоа, со добрата практика, да речам, на тие активности, на државно ниво 2018 се воведе тандем наставата за физичко и здравствено образование од 1 до 5 оделение. Така. Така да се опфатија, значи, се опфати цела држава, значи сите што учат од 1 до 5, што според мене е многу битен еден чекор за понатака, да можеме да ги мотивираме децата да практикуваат што повеќе физичка активност. Иначе во основното образование е 3 пати неделно физичкото застапено во сите возрасти, а во средното, значи, е 2 пати Во неделата. 2 пати во неделата. Така. Така. Е сега, во однос на јас би се надоврзала тука, пошто веќе сум во образованиево и ги гледам, да речеме, освен бенефитите, ги гледам и недостатоците, би се надоврзала тука дека треба да се поработи сега нареден чекор на подобрување на условите за реализација на таа настава во однос на инфраструктурно и во... ќе дискутираме и за инфраструктурата, во каква состојба се сега и како да ги подобриме. Би сакала да ја прашам и на Умовска истото прашање. Прво, околу образованието, имаме ли добро здравствено физичко образование во школите? Па со самото тоа што веќе се воведува и веќе е воведено, веќе е ова е последна година каде што се воведува во кај првачињата и веќе се фатени комплетно од 1 до 5 оделение сите деца. Е еден чекор, голем чекор. Со оглед на тоа и статистички во регионот ние сме прва држава што е физичкото воведено во образованието од 1 до 5. Моделот е земен од Словенија, но Словенија се уште го реализира тоа како проект. А кај нас е веќе влезено во редовната настава. Значи е подобро. Да, во секој случај е голем чекор. Тоа што се соочуваме со условите е со друга проблематика, но јас пак ќе посочам насочен професор по физичко кој го води предметот, буквално е насочен на самиот проблем. Ние се соочуваме и со условите, но на еден начин сме фокусирани и создаваме, некогаш и импровизираме, но во секој случај часовите, ајде да кажам, се реализирани. 3 пати неделно, но ти има 40 минути. И тоа е добро, според програмата, образовна. Без разлика дали сме во училница, некогаш во зимскиот период мора да комбинираме училница.
Јас сметам доволно и вежбите за обликување на телото, што ги работиме 15 минути, се и текако голем чекор и од голема помош и важност за децата, буквално да станат од клупата и ето 40 минути да имаат некаква физичка активност, дали ќе биде во сала или во училница или надвор во двор. Значи ние комбинираме и постојано сме фокусирани на тоа. Тоа ни е нашата задача, работа, така да создаваме горе-долу услови и сите тие позитивно влијаат на учениците. Така, би сакала да ја запрашам докторката, како се диагностицираат овие деформитети и проблеми, стапала, рабетен столб, како ги диагностицирате, како еден родител да забележи дека неговото дете има такви здравствени проблеми? Така, доколку родителите забележат или на систематски преглед или матичен доктор, значи забележи било каков деформитет на рабетен столб или на стапала, значи понатака се врши клинички преглед од страна на лекар-физијатар. Значи најпрво е клиничкиот преглед, значи се прави проценка, инспекција ние викаме, оглед, инспекција на телото, значи на дали постои некаква симетрија, денивелација на рамењата, на скапулите, има посебни значи знаци, Лоренцов триаголник, тоа на линија на струкот и испружените раце, понатака се прави тест на предклон, го викаме тест на бендинг, значи стручно, на кој што точно се диагностицира дали постои структурна сколиоза, значи дали имаме веќе зафатености на паршлените или само е таа која што викаме лабава или функционална сколиоза, која што е полесен степен на сколиоза, например, или кифоза, исто така кај кифозите. Најпрво се прави клиничкиот преглед, значи се диагностицира и стапалата, се гледа оглед, се прави инспекција значи на цело тело, на движење на долните екстремитети, состојбата на колковите, колената, скочните зглобови, значи софаќен целосен преглед на детето. Така и понатака доколку така се диагностицира, бидејќи понекогаш на пример деформитетите може да бидат и секундарни, да има првична причина на некој друг здравствен проблем, луксација на кол, контрактура во колка, пократка должина на една нога, например, да прави проблем. Така што најпрво е клиничкиот преглед, а доколку постои потреба, значи тоа не е за секое дете, понатака веќе се упатува на рентгенско снимање, се прави панорама на целиот рбет, значи во исправена положба, панорамска снимка на рбетот и карлицата, доколку е потребно, доколку се работи веќе за поголем степен на искривување на рбетот. И тука веќе многу точно, многу прецизно се одредува аголот на тоа искривување и врз основа на таа снимка се одредува точно прецизно начинот на лекување, терапијата, се прави соодветен план, програма, значи за третман. Така. Тоа е најопшти црци. Така, одлично кажано. Во пластично да не разберат сите гледачи, тоа е и поентата. Одиме со вкуса пауза за реклами и се враќаме повторно во студиото. Се враќаме повторно во студиото и зборуваме на тема физичкото здравје на младите, учениците и децата. Професорке Караѓуле, кажете ни, во какви се условите за физичко образование кај нас? Во училиштата, во школите, па и на терените општо во градот? Пред се би почнала значи од училиштата. Претходно спомнавме дека веќе сега и оделенска, значи интензивно има потреба од прво до петто, има потреба од простор во каде ќе се реализира наставата. Дали би било тоа на отворено или на затворено, општо не е битно, ама треба недека да е соодветно среден просторот за да може да се реализира настава. Знаеме дека во училиштата повеќе паралелки требаат во и плюс двосменски да реализираат настава по физичко по 3 часови и на тој начин се ствараат проблем со просторот, значи во исто време треба пример 3 до 4 паралелки да реализираат настава, така да се отвора потребата од засебна училница, просторија. Засебен простор, пример за оделенска пример,
за реализирање на наставата и за да може предметна без проблем да можат во спортската сала. Или да се, дали би било тоа училница, или би се направил некој просторија за таа намена. За таа намена, што ќе е стрикно за физичко и здравствено. А како град, какви услови имаме? Како град... Тешко прашање. Исто така, да речам, имаме проблеми со обезбедување во колегите, во соработка, во дискусија и од само искуство. Во спортските сали е проблем да најдеш термин слободен, затоа што сите, освен исклучок на некои школи двосменски, сите ги барат термините после 19 часот слободни и се наоѓаат без разлика дали се школи, клубови или рекреативци, било како и да е, се соочуваат со проблем за наоѓање на термин за организирано вежбање на децата со физичка активност. Значи, освен во училиштата, имат и на ниво на спортот во градов проблем. Се соочувате со проблем, на простор. За реализирање на тие активности. Така. Професор, истото прашање за вас, ајде да ги истакнеме кои се проблемите, што е она што не достига од инфраструктура за изведување на наставата и во образованието, но еве и како град на ниво на градот. Да. Па ето, веќе кога спомнавме дека првиот чекор е направен, вториот чекор е сега да се создадат условите. Ние ја споменав дека како стручни работници создаваме услови, се трудиме, приспособуваме дел од простор, училницата, било како се снаоѓаме, бидејќи тоа првично и сме фокусирани единствено само на тоа, моментално, како подобро да ја реализираме таа настава. Нема услови, дефинитивно, една сала е, многу паралелки, многу часови, 3 пати неделно, додека е добро времето сме надвор, тука веќе горе-долу се снаоѓаме, но зимскиот период навистина не е проблематичен. За нас, реално, одделенска настава е доволно една училница. Празна училница со некоја мека подлога, па и да бидеме боси, уште подобро. Е сосема доволно. Така да не треба многу нешто, не треба па некаква сала, па да се само доволно е една училница и мислам дека сето тоа би горе-долу би било добро. На општинско ниво нормално ни фалат услови. Ајде, ето колешката спомена дека училишните сали ги користат спортските клубови. Но ето да речеме затворениот базен го чекаме долго време, се надевам скоро. Да, тоа е една болна тема за која што разговараме буквално редовно, а ние новинарите често известуваме и пишуваме, тоа е една вистина горлива тема. 7 години се гради базенот, еве Струга го доби базенот, уште не е отворен, а да изгледа е реконструиране комплетно. Кај нас се дуцни, а и најстрашно од се што не се ни работи и не се гледа ни крајот реално. Но во глобала се наоѓаат начини. Има интерес, мислам, свеста е подигната. За тие што се мотивирани, значи се наоѓа начин. Точно, за оној што сака да работи, ќе си најде начин и ќе си го одработи тоа што треба да се одработи. Нормално ние си бараме услови, си сакаме услови. Секој сака услови да има идеални за работа. Но тоа што имаме подобри резултати, нема ке олеснето едноставно, тоа е причината. Така. Доктор, ке за вас прашање, како се лекуваат деформитетите? Зборуваме за тие рбетен столб. Јас најпрво да се надоврзам со условите, значи со претходно прашање, ние секогаш како физијатри препорачуваме на секој пациент, на секој дете кој што се соочува со некаков проблем со рбетниот столб, некаков деформитет, викаме дека најдобар спорт е пливањето. И секогаш што е број 1, значи нема подобар спортска активност од пливање, тоа грбно пливање се препорачува најмногу за деца кои што се соочуваат со таков проблем.
Во однос на терапијата, таа е различна и индивидуална, значи кај секое дете мора да има индивидуален пристап и тоа зависи пред од видот на деформитетот, од степенот на искривувањето, значи од на претходно кој што зборувавме точната правилна навремена дијагноза. Најопшто доколку се работи за полесен степен на искривувања, во тој случај централно место е кинезитерапијата, тоа се специјализирани техники, вежби, методи вежбање, значи програм се прави индивидуален за детето под надзор на стручен терапевт кој што треба да ги изведува тие вежби и многу е важно се каже дека најмногу треба да се внимава на колку редовно се спроведуваат тие, значи најбитна е дисциплината, истрајноста, редовноста на спроведување на тие вежби, бидејќи се соочуваме најчесто со такви проблеми. Невежба редовно прескокнува. Тоа е долг. Доколку постои веќе дијагностициран проблем, значи деформитет, сколиоза или кифоза како проблем, тогаш веќе задолжително е вежбите се спроведуваат секојдневно, некогаш и 2 пати во денот, викаме до крајот на растот, значи до коскината зрелост. Значи тоа трае години, затоа е многу долготраен, напорен, напорното лекување и треба затоа да има дисциплина и да се има соработка најбитно од родителите и од самото дете. Значи најбитна е соработката прво да се разбере која е суштината на тој проблем, зошто е важен, значи да е природата на заболувањето, што може да се случи, значи како може да прогресира со растот на детето, особено во време на адолесцентниот период, во времето на пубертетот, на најинтензивниот раст, тогаш доаѓа и до најголемо влошување, најголема прогресија на тие деформитети на арбетниот столб. Значи, така да треба да се обрне внимание, значи не да се создава паника некаква или страх во некој исчекување дека не мора да се влоши и така натака, меѓутоа треба секогаш да се обрне внимание на вежбите, да бидат редовни, да се прави редовен контролен преглед, викаме еднаш годишно во периодот на интензивен раст и почесто на 6 месеци, некогаш и на 3-4 месеци ќе се прави контролен преглед. Доколку веќе постои поголемо искривување на арбетот, се прави комбинација на вежбите со различен тип на ортози, не корсети, кои што исто така се изработуваат индивидуално и во зависност од проблемот, значи секојдневно се носат, целта исто така да се носи секој ден, дури во спиење, и вежбите се избедуваат во тие корсети и веќе крајниот оној стадиум на лекување кај многу тешки, многу изразени деформитети, сколиози, тоа е за жал хируршкото лекување. Така, оперативно. Кое што целта ни е да не дојде до тоа, значи да се спречи преку тоа конзервативни третмани, значи да избегнеме таков тип на лекување. За среќа ретко, меѓутоа се случува некогаш и многу нагло, многу неочекувано. Од многу лесен степен на искривување доаѓа до нагло влошување. Така. Професорки, какви се искуствата во светот во однос на физичкото образование? Слушнавме како е кај нас, но ете, како е во светот? Ево, баш пред известно време прочитав еден интересен податок во Кина, наш професор таму што предават, спомна дека тие всушност денот го започнуваат со интонирање на химната на државата и после тоа сите вежбаат физичка активност, од наставници до учениците, значи сите не дека сите имаат часто физичко. Сите 30 минути практикуваат физичка активност, па после одат на доручек и им започнува наставата. Одлично, но вистина интересно, вистина интересен податок. Професорки, вие имате некое искуство од странските земји кое што би сакале да ни го споделите? Па јас имам прилика 4 години да работам во Холандија како тренер по хокеј на трева и директно да се запознам и да видам како една, да речам, доста спортска нација функционира. Да, навистина зашто е баш спортска нација. Би издвоила со оглед пример, клубот во кој што јас бев тренер имаше 3000 деца кои што практикуваа хокеј на трева, но тоа не е само еден спорт, тамо ги има сите можни спортови. Би издвоила нешто што ми направи впечаток. Во Холандија децата на 3 годишна возраст задолжително треба да посетат курс по пливање и да добијат сертификат дека го положиле тој курс. Сето тоа е поврзано
со самата положба на државата дека се тие под самото ниво на морето и дека често кај нив сега веќе тоа не се случува, но уназад во минатото чести поплави и големи штети, така да таму ни еден жител не треба да биде, затоа се почнува од децата, без подготвен, мислам, без да знае да плива. Тоа истото и кај нас, ние живееме покрај вода. Не сме да се случи дете да не знае да плива. Значи, ние постојано сме Треба да се посветиме на тоа. И Ето, токму затоа ни треба тој тој затворен базен. Ето на општинско ниво може да се воведе, да речеме, ето задолжително, да, и секој родител да е одговорен, да мора да се го однеси детето. Да помине еден курс и да научи да плива. Таму, значи, детето не може да се запише на училиште без тој курс. Тие почнуваат од 4 години во училиште, на 3 години го поминуваат курсот по пливање. Другото нешто, што ми остави впечаток, физичко образование во училиштата до 8 одделение немаат. Значи, тоа е во склоп, мислам, самата учителка ја реализира наставата по физичко, но специализиран наставник по физичко тие немаат до 8 одделение. Но како го решиле тој случај? Секој едно дете треба да достави написмено документ дека членува во спортски клуб. Значи, там буквално секој едно дете е активно во спортски клуб. Променуваат спортови, неважно. Важно да биде на секој полугодие тие доставуваат белешка дека се членови на тој клуб и практикуваат таков или друг спорт. Така да ето, веќе нив од 3 годишна возраст му се создаваат навици и тие спортуваат, да не зборувам дека се движат со велосипед. И затоа се таква нација како што се. Нема дожд, нема снег, велосипедот преку цела година функционира. Да, секоја чест на вистина. Докторка, еве, на кое ниво би кажале каде сме ние во однос на терапирањето? Имаме ли современа терапија онака каква што има светот? Или сме далеко од оно што го има низ европските земји? Еве некоја споредба да ни кажете некој искуство. Не би рекла далеко. Ние постојано, значи, сме во контакт со колеги, значи постојано одиме посетуваме стручни семинари, конгреси меѓународни, така што целта на тие собири е токму тоа, да се разменат искуства, некакви новитети. Да се чуе каде се тие, каде сме ние. Да. Може би условите се таму поинакви во самите болници, значи третманите каде што се изведуваат, меѓутоа мислам дека и ние имаме доста добри методи на лекување, начин на лекување, она кое што во последно време, значи, се применува во однос на лекувањето на деформитетите, комбинацијата например на декомпресивна терапија, екстензија на арбетот, тоа е пасивна тракција, пасивно истегнување на арбетниот столб. Тоа представува како подлога за понатамошно подобро да се изведуваат вежбите кај децата. Значи, настанува пасивно истегнување на сите меки структури, на мускулните припои, на лигаментите, на тетивите, значи на целиот тој апарат кој што го поврзува арбетниот столб, и тоа е една многу добра основа, подлога за понатака да се изведуваат уште подобро сите тие кинезитераписки вежби, значи тој третман. Целта ни е да добиеме поголема мобилност, поголема еластичност, значи функционалност на арбетниот столб и на тој начин да се стигне до побрза и поефикасна корекција, доколку постои проблем. Тоа може како некој дополнување на тие терапии, значи кинезитерапии, постојат и специализирани техники кои што и тука ги применуваме, кања ги применуваме, шрот методата е многу популарна последно време, значи таа е специализирана техника на вежби кои што се многу ефикасни и даваат многу добри резултати, така да треба да спомнеме. Ја правиме и ние, значи не е само надвор дека нема. И декомпресивната терапија работиме и комбинацијата, значи на вежби и тие методи, така да мислам дека не сме далеко од светот, тоа е добро, за лекувањето. Така, тоа ми беше прашањето. За крај, која би била препораката до родителите, бидејќи зборуваме за децата, децата некогаш, тие не се свесни за колку е важно физичкото здравје, сепак тука се тие родителите кои што треба да ги насочат. Една препорака, која би била од вас? Па препорака, значи, прво од најмала возраст, да ги остава децата да
спонтано, значи да им се развиваат сите тие функции моторика на организмот, уште од најмала, значи уште кога се доенчиња, значи да ползат, да кога ќе им дојде периодот сами да се исправат, не денес овие новите современи чуда што ги има на пазарот, да се олеснат мајките. Без олеснување, да ги остават децата спонтано, значи да си го поминат тој период. После тоа, значи секојдневни прошетки или некои рекреативни активности на децата, после од кога ќе заодит периодот, дали на некои игралишта, дали со велосипеди, тротинети, такви активности. Потоа негде од 4 годишна возраст и натака, добро е базичните спортови, дока од 4 до 8 базичните спортови, атлетика, пливање, гимнастика, организирани од страна на стручни лица, зашто и тоа е многу битно, значи да правилно да се изведуваат вежбите, затоа што и неправилно изведување на тие вежби може да дојде до промени на организмот, во организмот. Така. И после тоа, значи, доаѓа школскиот период, во школскиот период да се вежба редовно на часовите, родителите, значи, да не да не измислуваат пример, да не ми се испоти детето, па некои причини, да не се умори. Да не се умори. Да остават, значи, на професорите по физичко да си ги организираат физичките активности, најдобро што знаат и креативно со, да речам, со условите со кои располагаат. И што повеќе да ги мотивира децата, родителите, значи да се вклучат во тие, да се занимаваат со спорт. Така. Точно, да, јас тука би се надоврзала, колешката одлично објасни. Да ги мотивира децата да се вклучат во спорт без да очекуваат некакви врвни резултати. Значи, на тато и на мама фудбалерот. Ќе види сега Роналдо. Професионално. Такви желби, најчесто тие се желбите на родителите. Точно. И потребите се сосема други. Во наше време ние бевме по цел ден активни надвор и целта на спортот само селектираше талентирани деца и има некакви очекувања родителите. Сега во спорт треба да се селектира сите деца. Значи сите треба да се спортски активни, да практикуваат спорт без разлика дали ќе постигнат резултати. Тоа понатака, ако детето има талент, секако дека ќе се постигне резултат, но не да се вклучат во спортските клубови со некакви очекувања, па ако не ги достигнат тие очекувања, пример родителите да му кажат ајде сега нема да тренираш, ти не освои медалја. Да не биде целта медал, титула, пехар, туку да биде целта здравје, спортување, здравје, создавање навики. А понатака, ако има талент, резултатите ќе си добри сами по себе. Одлично кажано. Докторка, и од вас една препорака до родителите? Да се надоврзам дека превенцијата е најбитна, значи редовна физичка активност, спортување, особено денес во овој современ начин на живење, седечки живот, развој на технологиите, постојаното седење, компјутери, значи мобилни телефони, многу е битна превенцијата и тоа редовна физичка активност. А доколку веќе постои некаков проблем да се направи веднаш, да не чека, значи да се направи стручен преглед, консултација со лекар и врз основа на тоа да се одреди понатамошен третман. Особено ако се работи за деца во време на пубертетот, на интензивен раст, исто така и до 3 годишна возраст, доколку се јави проблемот кај помали деца, тогаш за нас од наша гледна точка прогностички тоа е полошо и треба да се обрне поголемо внимание, значи да се следи состојбата на тоа
на тоа дете. Тоа е најважно и да се биде редовен понатака во терапијата. Да, посериозно родителите да разберат дека тие деформитети се сериозни едноставно. Тие деформитети понатака можеби не во текот на растот, меѓутоа понатака кај возрастните и тоа како создаваат проблеми, хронични проблеми, значи хронични болки, тегоби со орбитот, болки по раце, нозе, трнење, здрвување, значи некој хроничен проблем кој што понатака е многу тежок за лекување и го намалува навистина квалитетот на живење кај пациентите. Ви благодарам многу и на трите прекрасни соговорнички. Ви благодарам што ни бевте гости во студиото на ТВМА телевизија. Почитувани гледачи, вам ви благодариме на вниманието. Се гледаме повторно во следната емисија Прашалник. Довидување.